Хоризонтот на културната оставина на Европа е бескраен, а културните приказни не носат на многу места во минатото, сегашноста, иднината на Европа. А ти, со зениците што ја вкусиле залуденоста, им се додворуваш на ѕвездите, за да ја отворат портата на светлината. For a peaceful future. И уште поголема е радоста, бидејќи на самиот роденден на Европската Унија, со нас не е било кој, туку лично господинот Самуел Жбогар, како амбасадор на Европска Унија во Република Македонија. Ова е едно огромно искуство и признание за тоа што го прави Македонија на патот кон Европската Унија и во таа насока сакам да ви се заблагодарам на сите вас во овој момент, затоа што после 10-годишниот скептицизам Македонија доби препорака да отпочне преговори со Европската Унија. Амбасадоре, заслугата е ваша, заслугата е на сите овие граѓани. Ќе ве молам со еден аплауз да го наградиме ова како заслуга на сите вас. I've been celebrating the 9th of May. Дека самото добивање на препорака за Република Македонија од страна на Европската комисија за почеток на предпристапните преговори со Европската Унија, навистина тоа е голема вест за вашата земја. Се разбира дека тој датум или тој ден претставува една огромна пресвртница во самата историја на вашата земја, затоа што на некој начин се вративте повторно како пресвртница на главниот пат кон европските интеграции. Така да можам слободно да кажам дека како Република Македонија претставувате или сте ѕвезда, главна ѕвезда во контекст на реформите кои што ги испорачавте во овој изминат период. Исто така сте ѕвезда или модел кој што треба да се следи од другите земји во регионот во контекст на тоа како стапивте во контакт и соработувате со вашите земји соседи. Исто така, поставивте пример како се соработува или каква соработка се воспоставува со опозицијата во самата земја. Така да мислам дека навистина претставувате позитивен модел за сите други земји во регионот, се разбира, со посветеноста која што вие ја покажавте кон реформите кои што се имплементираат. Јас искрено се надевам дека веќе во јуни на состанокот на ЕУ самитот, земјите членки на Европската Унија ќе може да дадат датум за отпочнување на преговори со Република Македонија. И тоа што можев да го видам денеска и за кое што искрено сум сигурен дека ќе го видам и подоцна вечерва, е целата таа енергија која што е повеќе од потребна во рамките на Европската Унија. Мислам дека вие сте ни потребни нам во рамките на Европската Унија, сѐ со цел да ни помогнете да го повторно заживееме или оживееме духот на Европската Унија.